Ова не се реални пукотници, туку само една од сцените на македонската драмска криминалистичка серија Бистра вода во продукција на Алфа телевизија. По половина година напорна работа заврши снимањето на последната клапа од серискиот филм, во кој учествуваа низа познати македонски актери. Според филмската екипа, единствен начин вистински да се етаблира национална телевизија е со домашна продукција. Режисер на Бистра вода е Јани Бојаджи. Стоп, да, супер, одлично. За тимот кој е вклучен во реализацијата на мега телевизискиот проект, последниот ден од снимањето заврши одлично. Очекуваме добра приказна, гледлива серија, од 12 до 15 епизоди е планирано. Напорно е, но љубовта кон филмот не тера да грабиме и да ствараме. Серијата се снимаше низ повеќе локации низ Македонија. Главна тема се тајните интриги на бизнисот, криминалот, високата политика, представени низ призмата на две семејства и конфликт стар 45 години. Главниот лик во серијата е Александар, кој по 45 години се враќа во Македонија за да расчисти работи од минатото, но и да открие нешто за кое и самиот тој не е ни свесен. Подготовките беа напорни, 12 епизоди, многу текст, а пред се голема концентрација, вели актерот Ефтим Трајчов кој присуствуваше на последната клапа од снимањето. Го играм ликот Милан, кој што е еден од криминалците, еден од организираните мафија луѓе, но сепак човек кој што почитува лојалност и се држи, знаеш, до тој код класика. Сме гледали многу филми така што баш тие кои што се бават со тој бизнис, пошто е бизнис и го има и постои, сепак се лојални луѓе кон своите со кои што функционираат и со кои што работат. Имавме долг период на подготовки, снимањето тече супер, задоволни сме. Конечно стигнавме до крајот од напорните снимања кои трае половина година, рече Кристијан Караджовски кој е одговорен за камерите, односно квалитетот на сликата. Верува дека после монтажата ќе излезе добар производ. Не е тешко, мислам, се дека се работи, проблемот е кога не се работи, кога луѓето не пишуваат вакви сцени, не пробуваат да ги снимат, мислејќи дека е тешко, ако тргнеш да работиш. Сцената колку е комплицирано, после некој време ќе мораш да сработиш, така да не е тешко. Но ако се заглави, некојаш снимаме и по 2-13 текови, некојаш 15, така да... Нервоза има? Нема нервоза, све е супер. Полиција! Полиција! За ваквите брзи, прилично напнати сцени, потребно е долгогодишно возачко искуство, кое Игор Стефановски Идже го претвори во вистинска уметност. Вели дека е задоволен што ја има честа да биде дел од овој проект. Стварно ми недостасуваат вакви работи на нашиот етер, на македонскиот етер. Ја ќе помогнам онолку што можам со моите вештини да го доловиме пред гледачите се она што е потребно да видат како изгледа една ваква серија, едни убави брканици по улиците, така да... Имате доволно искуство во тој дел? Секако да, како што кажав, ме радува што токму сега се прави една ваква серија, која што се надевам дека ќе биде препознаена кај гледачите со еден голем квалитет. Инаку Алфа телевизија новата сезона оваа есен ќе отвори со македонска серија, а според филмската екипа, овој проект ќе придонесе да се тргне етикетата дека македонците се некадарни и не знаат да направат домашен производ кој ќе не рефлектира точно онакви какви што сме.